Собранието на Република Македонија не ја прифати интерпелацијата за работата на министерот за надворешни работи Никола Димитров, поднесена од пратениците на ВМРО-ДПМНЕ. За интерпелацијата гласаа 43 пратеници, а против се изјаснија 56. Грешни кадровски решенија во дипломатијата, штетниот договор со Бугарија, стратегијата за населување на мигранти во земјава беа само дел од забелешките на опозицијата за досегашната работа на министерот. Личниот пред државниот интерес е карактеристика на министерот, истакна од собраниската говорница Антонио Милошовски од ВМРО-ДПМНЕ. Ако збориме за идеологија, идеологијата на Стево Пендаровски е социјалдемократијата. Идеологијата на министерот Никола Димитров е кариеризмот. Видете ја неговата биографија и ќе видите дека кариерата секогаш била првиот приоритет во неговата идеологија, без разлика кој е на власт. Дали Љупчо Георгиевски, Бранко Црвенковски, Никола Груевски или Зоран Заев. Димитров истакна дека за 100 дена е подобрен меѓународниот рејтинг на земјата, дека договорот со Бугарија не е идеален, но се подобруваат односите со соседите. Во однос на мигрантите, Димитров посочи дека дебатата по тоа прашање е наметната и штетна. Мојата идеологија е државниот интерес на Република Македонија, така како што јас го чувствувам, согласно со мојата совест. Јас сум овде, меѓу другото, пред вас, токму затоа што почувствував дека Македонија оди во бездна. Споменавте број на македонски граѓани кои што имаат бугарско државјанство. Тоа е затоа што успеавме, за жал, да ја оставиме Македонија без иднина. Како ќе се бориме со атрактивноста на пасош на друга држава, ако Македонија не ја направиме успешна? На дневен ред на 13-тата седница се и интерпелациите за работењето на министрите за земјоделство, шумарство и водостопанство и за труд и социјална политика Љупчо Николовски и Мила Царовска.